Општинската библиотека „Благој Јанков Мучето“ распиша конкурс за волонтер за спроведување на шестмесечниот проект „Библиобум“. Проектот се спроведува во партнерство со Лабораторијата за социјални иновации „Смартап“, Американската амбасада и Националната и универзитетска библиотека „Климент Охридски“ од Скопје. Проектот треба да ги ревитализира локалните библиотеки во седум градови: Струмица, Свети Николе, Валандово, Неготино, Дебар, Кавадарци и Велес. Пилот програмата има за цел да креира позитивни промени во локалните заедници преку дизајнирање на нови услуги и искористување на постоечките ресурси на библиотеките со цел нивна трансформација во центри на знаење, информации и идеи. Во програмата ќе бидат вклучени седум библиотеки во државата, кои ќе работат на дизајнирање на програми кои ќе одговорат на потребите на заедницата. Од секоја библиотека се очекува да се вклучат двајца вработени и еден волонтер. Волонтерот ќе се одбере заеднички преку јавен повик за волонтери или согласно препорака на библиотеката, а кој ќе помага во развивање на креативни идеи и ќе дава поддршка во нивна имплементација. Визијата е да се претворат библиотеките во проактивни центри кои ќе ги насочат своите знаења и можности кон потребите на заедницата. Следејќи ги светските трендови во библиотечната дејност, библиотеките треба да бидат центри на секое информативно и едукативно подрачје. Трансформација од тивки места во мултикултурни центри каде најгласна ќе биде идејата, иновацијата и креативноста. Проектот ќе трае од 15 декември до 31 мај 2019 година. Програмата ќе опфати вкупно осум средби кои ќе се одвиваат по една на период од 2 до 3 недели. Повикот за волонтери е отворен до 5 декември до 18 часот.